Почитувани граѓани, на вчерашната седница на Општина Кавадарци се изгласа иницијативата за распишување на референдум за Акцискиот план 2017-2027 на владата за мигранти. Граѓаните ќе имаат можност да се изјаснат дали се за ваквиот акциски план за изградба на бегалски кампови, на изградба на згради за бегалците, бесплатно здравствено осигурување, бесплатно образование и така натаму. ВМРО не е против бегалците и ние сочувствуваме со нивната трагедија. Апелираме овој проблем да се реши во нивните земји, каде што е настанат. За ВМРО, граѓаните на Македонија и граѓаните на Кавадарци се пред мигрантите. Почитувани, советниците на СДС ја напуштија седницата и не гласаа за иницијативата за референдум, која што беше предложена од советничката група предводена од ВМРО-ДПМНЕ, со што само ја потврдија идејата на владата Македонија да биде мигрантска земја. Почитувани граѓани, лагите на СДС излегоа на површина уште првиот месец. Тврдеа дека нема да има двојазичност и втор службен јазик на територијата на Република Македонија, на дело ја спроведуваат веќе двојазичноста. Тврдеа дека нема да го потпишат штетниот договор со соседната земја Република Бугарија, тие го потпишаа тој договор кој што е на штета на Република Македонија. И исто така, тврдеа дека нема да водат преговори, односно нема да преговараат за промена на уставното име на Република Македонија, на дело гледаме дека на големо преговараат за промена на името на Република Македонија. ВМРО секогаш ќе ги слуша барањата на граѓаните на Македонија и ќе застане зад одбрана на нивните права.